гледаш како доаѓам. Правоот запас стиховна вештина на тигар, сега презентирам, гребам со канчи до смрт изнервиран. Со моите вештини покажувам што знам, одам во борба до крај, никогаш не се предавам. Многу луѓе велат дека рапот тапа, други убивам со еден потек. Со моот смиски стил учам од моите преци техники за војување, а најдобра е не старата способност за римување. Високо каталата ти го заслепува фино. Кога ќе умреш, важен е само мигот, боите на хоризонтот. Се во стичен тон те предизвикувам на дуел. На овој микрофон оваа метална релаксација доведува до лудило. Гилотината паѓа, нова жртва се раѓа. Патот на самурајот го знам само јас. Има еден правец, води само до вас. Лажни мрцинја кој што земјата ги родила. Глупаци кои не знаат да играат по правила. Метална релаксација со кунг фу вештини. На микрофонот сега пробај само зими. Го ценам секој што ме поддржува. Металниот став е тоа што ме одржува. Одвои го јингот од јангот, балансо што значи целосна промена на времињата. Доаѓа нова смена на еден куп рапери кои не заслужуваат да го представат рапот. Тие не знаат главите од жртвите. Ги бодам на копје, флешбекови како го напаѓам целост копје. Мојот меч катана е железниот микрофон. Немој да спиеш, зашто напаѓам и во сон. Како легендата за пијаниот господар. За многу луѓе веќе станав гроба. Презентирам стиховно кунг-фу без никакви идеали. За да ме победите, шансите се многу мали. На небото се гледа знакот на легијата. Девет души напаѓаат, назад ништо не оставаат. На ова бојно поле само мртви тела, јас су последниот човек останат. Со крв врела, лажните мациња ги составувам кокоски него. Стихот лета како шурикен, со отров на него. Тешко на тие што не препираат. Слободен стил се уште презентираат. Метална релаксација со кунг-фу вештини. На микрофонот сега пробај само зими. Го ценам секој што ме поддржува. Металниот став е тоа што ме одржува. Те најдов, Ронин. Овој пат ке те победам. Проклетнику, што? Ме предизвикуваш? Ајде да видиме што знаеш. Вре тогаш, ѓаволот те земе. Подготви се. Се враќа повторно во алхемиската лабораторија. Со моите луѓе до мене на оваа симфонија. Метална релаксација на умовите на младите кога правам. Подобро да се пазите како хемиско оружје. Ја загадам околината, лошо влијае на здравјето на раперчињата. Техниката на римување ја покажувам во целост. Основен стил ми е да уништувам со мудрост. Ситуацијата во секој момент може да се влоши. Знај, умот е вредна работа да се троши. Се наоѓа во центарот на нуклеарна фисија. Радиоактивно озрачување, крајна мисија. Во храмот на прастарите вештини ги очуваат свети луѓе, убици калугери. Старите техники ги знаат само избраните. Само римиве ги отварат раниве. Не можам да издржам, веќе не ми се чека. Гладјам остар како меч и те сечам по полека. Неверниците малку издржуваат. Хипопот е војна, само вистинските обстануваат. Метална релаксација со кунг-фу вештини. На микрофонот сега пробај само зини. Го ценам секој што ме поддржува. Металниот став е тоа што ме одржува. Метална релаксација со кунг-фу вештини. На микрофонот сега пробај само зини. Го ценам секој што ме поддржува. Металниот став е тоа што ме одржува.